овие квадарчани што се на самиот мурал се од историјата на уметноста и накратко би сакала да кажам дека вакви изработки на вакви мурали се симбол на нашата култура, на нашиот град, бидејќи овие драги личности сепак творели и оставиле нешто позади нив. Ова не е втор мурал во Кавадарци реализиран. Минатата година реализиравме мурал кај спортската сала Партизан. Сега сме овде. Овде ги прикажуваме луѓето кои што имаат огромно влијание во македонската ликовна уметност и култура и кои се доста луѓе кои што се од Кавадарци и за развој и свој личен развој и работа и создавање, тие продолжили и направили многу за нас.